Почитувани гледачи, започнуваме со урбаните вести. На почетокот го гледаме кусиот преглед на денот. Кинотека на Македонија го одбележа светскиот ден на аудиовизуелно наследство. Премиера на операта Кавалерија Рустикана во Македонската опера и балет. Меѓеши со апел до пратениците, поактивно да се занимаваат со правата на децата. Фејт домаќин на Балканскиот надпревар по графички програмски јазик. За време на викендот хуманитарна акција во општина Карпош. Центарот за дизајн и иновации Јавна соба го прославува вториот роден ден. Наполно ги завршува изборната кампања за вториот круг од локалните избори и почнува молкот пред гласањето во недела. Дел од кандидатите за градоначалници и денеска го искористија денот за да излезат пред граѓаните и да ја побараат довербата во недела. Следува блокот посветен на локалните избори. Наполно ги завршува изборната кампања за вториот круг од локалните избори и почнува молкот пред гласањето во недела. Гласањето во недела на 29 октомври почнува во 7 и ќе трае до 19 часот. Локалните избори ќе се спроведат во 35 општини на 1517 избирачки места, каде право на глас имаат 833.710 граѓани. Во вториот круг учествуваат 70 кандидати за градоначалници. Во скопските општини Бутел, Киселавода, Газибаба, Сарај, Шуто, Ризари и Чаир право на глас имаат 260.194 граѓани, кои ќе гласаат на 387 избирачки места. Во останатите 29 општини во Македонија во вториот круг можат да гласаат 573.616 граѓани на 1130 избирачки места. Во Киселавода, Газибаба и Бутел ќе се бира меѓу кандидатите за градоначалници од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ. Во Чаир и во Сарај меѓу кандидатите на ДУИ и БЕСА, а во Шуто Ризари меѓу кандидатот на СДСМ и кандидатот на Сојузот на ромите. Од останатите општини втор круг ќе има во Штип, Тетово, Гостивар, Дебар, Струга, Виница, Демиркапија, Македонска Каменица, Македонски Брод, Кавадарци, Пробиштип, Градско, Јагуновце, Росоман, Старо Негоричане, Чашка, Могила, Зрновци, Новаци, Брвеница, Чешиново, Облешево, Боговиње, Врапчиште, Долнени, Желино, Липково, Теарце, Студеничани и Карбинци. Во сабота, ден пред изборите, гласаат болните и изнемоштени лица, затворениците и лицата во притвор. Првиот круг од изборите се одржа на 15 октомври, кога беа избрани градоначалник на град Скопје и градоначалници во 45 општини. Во првиот круг избрани се и членовите на советите во општините. Овие избори се 6 локални избори во Македонија од независноста. За вториот круг од локалните избори во Македонија, што ќе се одржи на 29 октомври, Државната изборна комисија акредитираше 5101 домашни и 473 странски наблюдувачи, како и 20 странски новинари. ДИК за вториот круг од изборите акредитираше дополнителен број наблюдувачи и новинари. Од домашните најголем број наблюдувачи има МОСТ 2917, потоа Сдруженијето на граѓани ЗХА Синергија Штип 1829, Цивил Центар за слобода 207, Институтот за економски стратегии и меѓународни односи Охрид Скопје 125, Центарот за разбирање и институционална соработка Скопје 17 и Меѓународниот центар за култура и развој 6 наблюдувачи. Од странските најголем број наблюдувачи има мисијата на ОПСЕ ОДИХР 289, потоа амбасадата на САД во Македонија 35, делегацијата на Европската Унија 23, Меѓународниот студиски центар за избори 18. Наблюдувачи имаат акредитирано и канцеларијата на НАТО во Скопје и амбасадите на Руската Федерација, Албанија, Австрија, Франција, Велика Британија, Шведска, Унгарија, Кралството Холандија, Италија, Словачка во Македонија. Државната изборна комисија на Црна-Гора, централните изборни комисии на Косово и Бугарија и Меѓународната фондација за изборни системи, канцеларија во Република Македонија. Во ДИК се акредитирани и 315 преведувачи. Почитувани сограѓани, изминатиот период работевме заедно и заедно реализиравме голем број на проекти.
Заеднички дефиниравме повеќе од 470 нови проекти за секоја населба и за секое населено место. Гаранција дека овие проекти ќе бидат реализирани е досегашната успешна наша заедничка соработка и мнозинството од Советот кој што во иднина ќе биде предводен од ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери. Затоа, почитувани сограѓани, ве повикувам во недела да се заокружи бројот 13, да се излезе масовно и референдумски, да се одолеат на сите закани, уцени и притисоци. Сите заедно да кажеме доста е со лагите и доста е со разнебитување на Република Македонија. Заеднички да продолжиме да ја градиме иднината на нашата општина со домаќинско, честно и одговорно работење. Почитувани граѓани, мои соседи, Газибаба е една од најголемите македонски општини. За жал, има и огромни проблеми кои се недозволиви за 21 век. Лоши патишта и улици, кал и излејане фекалии, диви депонии и многу ѓубре, цели населени места без канализација и водовод. Со честна работа и многу труд ќе извадиме Газибаба од минатото и ќе ја подведеме кон иднината. Драги пријатели, јас ги знам сите проблеми и ја познавам секоја педа во општината. Ветувам дека секој денар ќе го вложуваме во решавање на проблемите кои ги мачат граѓаните. Нема повеќе неодговорно трошење, нема повеќе партиски и лични интереси. Доаѓа честна, одговорна и граѓанска власт. Вие, жителите на Газибаба, во првиот изборен круг јасно порашавте дека сакате урбана, развиена и модерна општина. Да ги заокружиме промените со масовна излезност на гласање и оваа недела. По повод одбележувањето на Светскиот ден на аудиовизуелно наследство, Кинотеката на Македонија ги отвори своите работни простории и депоа за студентите, учениците, сродните институции и граѓаните. По повод 27 октомври, Светскиот ден на аудиовизуелното наследство прогласен од УНЕСКО, Кинотеката на Македонија денеска ги отвори своите работни простории и депоа за јавноста. Исто така во рамки на одбележувањето на Светскиот ден на аудиовизуелното наследство се прикажа и филмот Македонија во слики на Арсени Јовков од 1923 година, кој е еден од најстарите и најзначајните историски филмски документи од нејзината колекција. Петар Волнаровски од Кинотеката на Македонија истакна дека Македонија има значајно аудиовизуелно наследство од балкански и европски ранг и дека тоа наследство се чува по најсовремени светски стандарди. Имаме многу значајно едно на наше филмско аудиовизуелно наследство кое што се базира основно, кое што не е само македонско, туку е балканско. Дури би можело да речем и од еден европски ранг, а тоа се нели делото и опусот на браќата Манаки. Еве овој филм кој што ќе се гледа денес на Арсени Јовков, кој што исто така многу рано 23-та е снимен. Потоа имаме исто доста до тие да речем предвоени, ние овде во Кинотеката и во македонската филмографија тоа е запишано како прединституционална филмска продукција. Имаме доста, тогаш на време да ги вика аматери од Дрнков и така натаму, кои што имат доста филмови кои што се црно-бели, бестон снимани и во старата бивша кралска Југославија. И како што веќе ги спомнав, Манаки и Јовков, кој што тоа го прави дури и пред. Така што имаме едно не многу големо по обем, но затоа многу значајно. Значи првите пројавувања на филмската камера и филмските материјали кај нас е едни од најраните во овој дел од Европа. Мотото под кое годинава светските филмски архиви, музеи и институции поврзани со заштитата на културното наследство го одбележуваат Светскиот ден на аудиовизуелното наследство, откри, запомни и сподели. Кинотеката информира дека нејзини стручни лица деновиве учествуваат на меѓународната конференција за хрватското филмско наследство во Државниот хрватски архив во Загреб. Во студиото во Загреб во финална контрола е дигитализираниот опус на Бранко Гапо, досега најпродуктивниот режисер во играната продукција во Македонија. Градоначалникот на општина Центар Саша Богдановиќ учествуваше на собирот на 25-те збратимени градови со општина Биоглу во Истанбул. Во обраќањето Богдановиќ како предизвици ги навел сообраќајниот метеж, загадувањето и урбанистичкиот хаос.
Градоначалникот на општина Центар Саша Богдановиќ се обрати на собирот на 25-те збратимени градови со општината Биоглу во Истанбул. Центар и Биоглу имаат многу заеднички работи. Двете општини се лоцирани во централните јадра на Скопје и на Истанбул, што значи делиме заеднички проблеми и предизвици. Сепак Биоглу е многу поголема општина од Центар и сметам дека размената на искуства и идеи со вашата администрација ќе биде од огромна корист за нас, истакнал Богдановиќ. Општина Центар информира дека Богдановиќ како предизвици ги навел сообраќајниот метеж, загадувањето и урбанистичкиот хаос. Убеден сум дека двете општини имаат многу поголем потенцијал за зајакнување на економската и културната соработка. Македонија и Турција се традиционално партнерски земји и мораме оваа врска да ја искористиме за зацврстување на врските меѓу Центар и Биоглу, потенцирал Богдановиќ. Првата детска амбасада во светот Меѓаши во соработка со Коалицијата за младински организации сега бараат од пратениците во Собранието на Република Македонија имплементација на Конвенцијата за заштита на правата на детето во Македонија, со што ќе бидат опфатени како основните, така и секундарните права на децата. Правото на децата на соодветно образование и здравствена заштита, здрава животна средина и чист воздух, како и правото на хуман третман за малолетници кои сториле кривични дела, генерално биле темите на кои дискутирале македонските пратеници во првите 8 месеци од годината. Во иднина потребно е освен на основните, акцент да се стави и на секундарни или терцијални права, како право на детско учество или слобода на говор. Потребна е и поголема самоиницијативност на пратениците, бидејќи од тоа што тие ќе го донесат како законско решение, зависи како ќе се реализира остварувањето на овие права. Ова се пораките што денеска на пресконференција ги упатија представниците на првата детска амбасада во светот Меѓаши и Коалицијата сега, а се резултат на извештајот за застапеноста за детските права во работата на Собранието на Република Македонија. Зоран Илиовски од Коалицијата сега рече дека при изготвувањето на извештајот се следало однесувањето на донесувачите на одлуки и креаторите на политики во Собранието. Со тоа рече сакаме да влијаеме тие повисоко на агендата да го стават донесувањето закони или други акти за унапредување на детските права. Препораките дадени кон Република Македонија пред 10 години се основна насока на сите активности кои што ги правиме во сеопфатен проект, во кој што, меѓу другото, работиме директно со 20 училишта во Република Македонија. Работиме директно и непосредно со Министерството за образование и наука на Република Македонија, со кој што заеднички делуваме на промени на законот, како што најави и колегата Драги, на законот за средно образование, каде што сакаме да го обезбедиме правото на глас, односно правото на давање на мислење на младите, односно децата во рамки на образовниот систем. И работиме директно со Бирото за развој на образованието, со кој што сакаме да ги подобриме пристапите на наставниот кадар во училиштата по однос на поддршка на децата во спроведување на Конвенцијата на правата на детето. И исто така во соработка со БРО ќе работиме на подобрување на наставата по предметот граѓанско образование, каде што сакаме да дадеме посебен сегмент на детските права како можност во текот на наставата по овој предмет да се доближат правата до учениците внатре во образовниот систем. Во изготвувањето на извештајот биле земени предвид општествениот и политичкиот контекст во кој функционирало Собранието. Јана Зенговска, координатор на проектот од Меѓаши, нагласи дека подеднакво важно е остварувањето на сите права на децата, не само екзистенцијалните, туку и право на хуман третман во малолетничките поправни домови. Тоа е правото на деца на соодветно образование по член 28 и член 29 од Конвенција за права на децата. Поточно овдека станува збор за изменување и дополнување на Законот за основно и средно образование. Потоа правото на децата за здравствена заштита по член 24 од Конвенција за права на децата, односно соодветна имунизација на децата, бирање на квалитетот на вакцините со кои што ќе се вакцинираат децата, начинот на нудење на здравствени услуги кои што директно влијаат врз правото на здравје на децата во Република Македонија и правото на децата на мирно собирање или член 15 од Конвенција за права на децата. Овдека станува збор за сите оние разговори кои што се збореше за индиректно и директно инволвирање на децата во одредени протести и во политички активности, кое што со
Конвенција за права на децата е загарантирано со член 15 и никој не sme да се меша во начинот на мирно собирање на децата и начинот на нивна одлука за тоа каде и на кој протест ќе учествуваат. Председателот на МИѓАШ Драги Змијанац потенцира дека во таа насока се во преговори со Министерството за образование и наука за измени на Законот за средно образование, со кој на децата ќе им се овозможи да практикуваат детско, односно младинско учество. Во завршна фаза е нацрт верзијата која е доставена до Министерката за образование и наука, каде што конечно децата ќе имаат можност со усвојување на измените и дополните на Законот за средно образование да се практикува детското, односно младинското учество, затоа што забележуваме дека децата имаат потреба низ разни организирани форми во пракса да го негуваат активно учеството, да го кажат своето мислење и да не дозволат никој во нивно име да ги застапува, да ги представува и да се бори за нивните основни елементарни права. Изготвувањето на извештајот е во рамки на проектот имплементација на Конвенцијата за заштита на правата на детето во Македонија. За време на викендот општина Карпош ќе ја организира традиционалната 22-ра хуманитарна акција Да бидеме хумани за нашите соседи. Оваа манифестација се одржува по повод денот на општина Карпош 3 ноември и има за цел да се приберат прехранбени продукти и средства за хигиена за семејствата од Карпош кои се наоѓаат на социјалните маргини. Во сабота и недела општина Карпош ја организира традиционалната 22-ра хуманитарна акција Да бидеме хумани за нашите соседи. Оваа манифестација се одржува по повод денот на општина Карпош 3 ноември и има за цел да се приберат прехранбени продукти и средства за хигиена за семејствата од Карпош кои се наоѓаат на социјалните маргини. Сите граѓани кои вообичаено пазарат во овие денови од викендот може да донираат по некој производ со што ќе дадат значаен придонес кон акцијата. Инаку акцијата ќе се одржува сабота и недела во периодот од 10 до 13 часот пред поголемите супермаркети на територија на општина Карпош, а граѓаните ќе може да донираат на брендирани штандови кои ќе бидат поставени од општина Карпош. Во вторник на сцената на Македонската опера и балет ќе се одржи премиерата на оперската представа Кавалерија Рустикана од Пиетро Маскањи. Во Македонската опера и балет на 31 октомври во вторник со почеток од 20 часот ќе се одржи премиерата на представата Кавалерија Рустикана од Пиетро Маскањи, а во режија на Джан Доменико Вакари од Италија, а по диригентската палка на Джан Лука Мартиненги од Италија. На денешната пресконференција од Македонската опера и балет беше истакнато дека во рамките на одбележувањето на 70 годишнината од постоењето на МОБ е и оваа представа затоа што во далечната 1947 година за прв пат била изведена Кавалерија Рустикана на големата сцена на МОБ. Пред точно 10 години во склоп на мајските оперски вечери тогаш го одбележавме 60 годишниот јубилеј на операта со истава представа и за прв пат настапи Сандра, јас ја диригирав представата и не можам да верувам дека од тогаш поминаа 10 години и сега сум во една сосема друга да речам функција, иако мојата работа како диригент не сакам и нема да ја оставам, меѓутоа ми е чест што сега ова можам да ви го најавам како раководител на операта. Ние овој пат одлучивме дека како концепт за таа вечер, освен премиерата на Кавалерија Рустикана, пред самиот почеток на представата ќе имаме гала концерт во кој што ќе учествуваат нашите солисти првенци и други солисти од операта со репертоар од најголем број на веристички арии од периодот околу создавањето на Кавалерија Рустикана. Режисерот на представата Джан Доменико Вакари истакна дека навистина е задоволен што е овде и што има чест да работи со големи професионалци. Многу сме среќни што сме тука и што работиме во овој театар со многу талентирани и интелигентни луѓе. Сценографијата ќе се движи, ќе се ротира самата во текот на целата изведба на представата.
Ова движење ќе биде во сооднос со звукот и со карактерите во кавалерија. 4 главни ликови во представата се 4 млади луѓе. И сите 4 Сантуца, Туриду, Лола и Алфио се млади и се жртви на сопствената судбина. Како пеач и како искуство на сцената, во првиот момент размислував дека е многу едноставно. Си велам, знаете што Кавалерија Рустикана е сепак опера која што е едночинка и при тоа исполнувајќи прилично сложени улоги во овие изминати 20 години ќе можам многу бргу да влезам во приказната на Кавалерија. Но сепак Кавалерија, како што и во самиот плакат стои, прелюба, љубомора. Во представата настапуваат солистите на македонската опера и балет Весна Ѓиновска-Илкова, Ѓорѓи Цуцковски, Борис Трајанов, Николина Јаневска, како и Марика Поповиќ и хорот на македонската опера и балет. Сценографијата на представата е на Зоран Николовски, а костимографијата на Елена Дончева. Денеска Факултетот за електротехника и информацијски технологии од Скопје е домаќин на 7-миот балкански надпревар по графички програмски јазик за студентите од областа на техничките науки. Како што соопштија од ФЕИТ, на надпреварот учествуваат 23 надпреварувачи од Словенија, Хрватска, Србија и Македонија. Факултетот за електротехника и информацијски технологии од Скопје е домаќин на 7-миот балкански надпревар по графички програмски јазик за студентите од областа на техничките науки, кој почнува денеска, а победниците ќе бидат познати во текот на утрешниот ден. Како што соопштија од ФЕИТ, на надпреварот учествуваат 23 надпреварувачи од Словенија, Хрватска, Србија и Македонија. Надпреварувачите се избрани како најуспешни студенти од академиите на земјите учеснички. Покрај надпреварувачите, секој тим е поддржан со 2 професори кои учествуваат во координативните активности за реализација на надпреварот и дефинирање на проектната задача. Во досегашното 5-годишно учество ФЕИТ освои 2 втори, трето и четврто место во поединечна конкуренција, како и 2 први места во екипна конкуренција. Со дводневна културна програма, Центарот за иновации и дизајн Јавна соба одбележува 2 години постоење. Вечерва ќе биде отворена изложбата Тито во Африка, која се состои од слики за солидарност, а утре вечер ќе биде организирана забава со настап на грамофонџие од Белград. Центарот за иновации и дизајн Јавна соба со дводневна културна програма денеска и утре ќе одбележи 2 години постоење. Вечерва ќе биде отворена изложбата Тито во Африка, слики на солидарноста, која доаѓа од Музејот на Југославија во Белград. А утре вечер од 22 часот Јавна соба за својот втор роден ден ќе организира забава со настап на грамофонџие од Белград. Кирил Кузманов, Джес ансамбл и диџеите Алекс Солтиров и Давор Палик. Овој викенд сите генерации помлади и постари ќе можат да се присетат како некогаш се живееше во земја со љубов, рамноправност, слога и солидарност. Како е да бидеш дел од една високо респектирана заедница во меѓународни рамки. Фотографиите побудуваат емоции, не враќаат на едно убаво време и поттикнуваат и денес да се бориме за едно такво убаво и стабилно општество. Скопје, како град на солидарноста, целосно заслужува да биде прв домаќин на патувањето на оваа голема изложба во бившо југословенските градови, соопшти Јавна соба. Изложбата Тито во Африка, слики на солидарноста ќе може да се посети до 20 ноември. Влезот за настаните е слободен 2 дена. Утре не очекува променливо облачно време со локален дожд и засилен северен ветер, особено предпладне. На планините се очекува и слаб снег. Температурите следуваат во Матама Метео.
Со временската прогноза ги завршуваме вечерашните урбани вести. Ви благодарам на вниманието, останете понатаму со програмата на МТМ. Довидување.